повеќе нема да мора да купуваат вода за пиење или да полнат од други места. Низ чешмите во домовите на жителите на село Синичане во општина Боговиње тече чиста вода за пиење. Тие со децении го чекаа овој ден. Нивната иницијатива се исплати, иако изградбата на водоснабдителниот систем беше причина за политички препукувања помеѓу централната и локалната власт. При тоа протести организираа и жителите од соседното село Урвич, кои сметаа дека се користи вода од нивниот извор, а за време на работните активности имаше и присуство на полицијата. Мие вода не сме имале, сме имале вода со бактерии, со ешерихија коли, се снаоѓавме со купење. Имаме купено вода и така се имаме снаоѓање. Ова имаме чекано мие со декади, со време, години, сега имаме постигнато за да имаме вода за пиење во село Синичане. Па ние вода за пиење немавме, имавме вода од каналот имавме, то вода не беше за хигиена, за ништо не беше и затоа ние го земавме оваа иницијатива. Проблемот беше надминат по заеднички разговори помеѓу локалната власт и владата, како и советување за реализирање на неколку проекти за селото Урвич. Има некои дезинформации во владата, па исто така и со населено место Урвиш, дека водата се зема од некој приватен имот или така натаму. Ние располагаме со целокупната документација и докажавме дека тоа не е тоа и така и се реши волја на влада, на мештаните тука од Урвич, од Синичане и јас како градоначалник и го решивме овој проблем. Село Синичане има околу 330 куќи со 4000 жители. Новиот водоснабдителен систем со траса долга неколку километри обезбедува 25 литри вода во секунда од неколку извори. Дополнително ќе се работи на помали интервенции во мрежата и во базенот.